Го направија сега пред малку околу 25-30 метри од противничкиот гол. И еве сега продолжуваат по десната страна. Георгиевски, одличен дриблинг. Георгиевски кон Костовски, оди за Лужички. Ова топка сега Попов. Попов, ниска топка, Костовски. И зборен на трактирот на Шипрената. На противничката половина. Кричковски, земја местата со Ибраим. Одличен потек на Кричковски. Е, 16-ти го Вигер. Ако не беше тој Костовски за секоја сигурност, погледнете како би изворен тактички потек да ги промени овие крилни играчи. Неко при пред една минута, нека Ибраим дојде по левата страна, а на спротивната по десната одиде Кричковски. Дојде Андрис Ванинс. Шести удар од аголот за репрезентацијата на Македонија. Ќе го изведе Ибраими со многу ефе. Да видиме од втор план Хасани во телото на Руднјевс. Нов обид на Данијел Мојсов. Високо отиде над голот топката. Габовс. Руднјевс. Се прави простор за удар. Руднјевс, одлична интервенција на Пачовски. Измамува аплауз капитенот на македонската репрезентација Томе Пачовски, 31 годишниот. Ибраими, одлична топка и се обиде со глава, меѓутоа до нашиот шпиц Костовски беше капитенот на противничкиот состав Каспарс Горчс. Ферхан Хасани од прва фудбалски немаше само прецизно шипе Хасани. Одлична топка, Демири го има Тришковски, ова е многу брз. Да видиме, оди еден на еден. Шо ќе направи Тришковски, прави простор за удар, Соев е крај голот. Немаше само прецизност. Мајсторија на мал простор на Тришковски, но завршниот удар не беше најпрецизен. Го исфрли од рамнотежа својот противник, тоа беше Габовс. Му требаше само попрецизен удар, во секој случај една секавична акција. На нашите Јаковс во игра на репрезентацијата на Летонија. Сега да видиме Руднјевс, најопасниот, и за малку ќе беше тоа. Погледнете како кикс, неверојатно. Автогол. Неверојатно, Данијел Георгиевс. Успева да стигне. Му се нуди Георгиевски. Спировски. Топка за Георгиевски и да видиме пенал. Покажува на белата точка со 2:1. Ја гледаме уште еднаш оваа ситуација и ми се чини дека во право е судијата Лоренц, кога имаше тука старт над Георгиевски, кој што беше, ми се чини, за неколку сантиметри пред противникот. Поттик од трибините. Јелини дава знак. Ибраими, 2:1. Македонија во 25-тиот настав за репрезентацијата на Македонија. Милиметарски точно, изворедно упатена топка од белата точка. Да видиме центар шут, топка кон Мојсов, боксува голманот Ванинс. За момент расчистена опасноста кон средината, каде што е Шиков. Одново на противничката половина го бараше Мојсов. Двајца на штопери на нашата репрезентација и сега нов напад. Да видиме Ибраими, бесарт Ибраими, но немаше контрола тука дека е противничкиот играч веднаш зад него, има фаул и конечно летонците може да здимнат, а да направат и уште една замена при тоа, затоа што со број 14 од игра е повлечен Рикварс Ругинс, играчот на Сконто, а со број 15 Ладминс треба да влезе во игра. Артис Лаждинс, поточно 27 годишен, но ова е негов 17-ти настап во репрезентацијата на Летонија, играч од средниот ред. Артис Лаждинс. Агим Ибраими, добро тука се снајде покрај двајца и одличен Спировски.
Нов напад на нашите Бесарт Ибраими, таму лево се отвора Тричковски. Е, веќе ситуација на ово последен момент таму спасува од браната. Се уште трае опасноста, Бесарт Ибраими си поиграва со противничкиот капитен. Горкш. Еве го Агим Ибраими. Удар и... Одбрана на Ванинс.